Значи срамот е да постојат вакви депонии. Што Турб смета екзистојн депонита тила на кјутетот ја штети ќе претендон тајет јет штет европјан. Кështу е пършкруан пър фајсуесе е шоќатас екологики иницијатива од 2 Невенка Георгиевска гјенќен ме депонине егр на шуто Оризаре, цила пър 24 од доти тър кјутетин е Шкупит. Дуке шпрндар кроника на телевизионит 21 на фаќен тюре на Фейсбук, кјо иницијатив ка кујтуаре дhe пър рапорте на институтите шандетит публик, и цили чуш пара një viti, kishte alarmuar për dëme që mund t'i shkaktoj deponia në rrugën e Frimaris dhe të Tretjes të banorëve që jetojnë rreth deponis. Georgievska prandaj thot se kjo deponi qytetarve të Shkupit është duke u kushtuar me jetë. Deka postojat divi deponi i deka treba si shqistat postojat godini nana za ti projekti i zaključaci, me gjuta ništa ne se raboti na toj teren, osven što se prefrlat odgovornostit. Znači, volja nema, и проблемот е од повеќе години наназад, меѓутоа треба веќе да се почне со решавање на него, бидејќи тоа не чини животи. Активистја Георгиевска ка че на такимет че кјутетарите в избегут кан реализуар ме кредете комунаве të Шкупит. Сот се të gjithë кретарët премтуан банорове се депонија до të пастроот, по një гјетил нук ndodhe. Јас сум присуствувала на состанок кај што беа градоначалниците на Бутел и на Шутка и од МВР и рекоа дека ќе се санира проблемот и еве 2 години потоа се уште истиот проблем постои. Значи, дали ќе најдат средства или како ќе најдат средства, тоа наш не е проблем, не е проблем на граѓаните. Они се институции, чим ја презела да ја водат таа институција, се одговорни за тоа дека мора да најдат средства и да го решат проблемот како што знаат. А ја пропозон че дерите са ними, депонијата сигуро че мостен бушет мтеј. Се депонија ж дашур да јете мбюлур дит ме пар пар кътта деклярој кретари Шкупит Петре Шилеков. Пор камера телевизионет 21 на терен такој ње фургони цили киште ардур пор тој гјуајтур мбетје. Тан се јан мелене кретари тој Шуткас Курто Дудуш, пор кјуј fundit e mohoi këtë gjë. Për pastrimin e kësaj deponie, Ministria Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor kanë nënshkruar marrëveshje me kompaninë Asfalt Skopje. Nga kjo kompani të pakapshëm për televizionin 21 për të treguar se pse hapësira që është dashur të sanohet, ende është e mbushur me mbeturina.